Господине Манойловски, вие сте представник на граѓаните од Тетовскиот регион и во најголемиот дел во вашите контакти контактирате и со македонци, и со турци, и со роми, и со сите кои што живеат во Тетовскиот регион. Како доктор нормално лечите од сите националности, македонци, албанци и сите вери и сите етникуми. Но, господин Манойловски, дали може да констатираме дека овој 14. август 2017 година е август во кој што македонците во Тетово од 1945 година нааму имаат најмалку своји представници во институциите во делот на раководни лица? Дали остана еден македонец, господине Манойловски, со оваа коалиција, оваа влада која што е на раководна позиција во Тетово? Уште еднаш, во Тетово живеат околу 30.000 македонци и повеќе кога зборуваме за регионот и околината, со околните општини. Уште еднаш ќе го поставам прашањето, господине Манойловски, дали со оваа влада на СДСМ, ДУИ, Алијанса за албанците и останатите партии остана еден македонец раководител во Тетово? Можеме да одиме функција по функција, можеме да одиме институција по институција и се знае кој ќе биде одговорот. Уште еден проблем и за македонците и за албанците во Тетово. Југохром не работи. Причина беше, нели, НВО предприемачите ни кажаа дека се тоа е загадувањето во зима и така натаму. Никогаш во лето не било поголемо загадувањето во Тетово 70 години наназад. Завчера во Тетово имаше концентрација на PM честички 10, канцерогени, од 1037 микрограма. Максималната дозволена мерка, почитување, е 50 микрограми на кубен метар. Во Тетово загадувањето во сред лето од депонијата со затворен југохром беше 1037 микрограми. 20 пати повеќе максимум дозволеното. 2000% повеќе од максимално дозволеното. Гори депонијата, а владата на Зоран Заев, на Теута Арифи и останатите ништо не прави. Им исплатија ли пари на луѓето од поплавите во Порој? Не. Им помогнаа ли на луѓето кога им беше најтешко во Кондово и во Сарај? Не. Никаде ги нема министрите, никаде ја нема владата, ништо не се помага. Ниту на македонците, ниту на албанците, ниту на останатите. Благодарам.